Министерството за транспорт, ги поставуваме принципите на работа, се темелиме врз база на многу активност, многу работа и она кое што е многу важно дека ќе правам апсолутен притисок за реализација на секој проект, без разлика дали тој се финансира со домашни средства, со кредити од надвор, бидејќи секој вложен денар во инфраструктурата дава многу кратен бенефит за граѓаните. Така што нашите приоритети во делот на инфраструктурата се сериозни.